И по една недела од почетокот на раниот откуп на тутунот нема драстични промени во текот на кампањата. Иако известно интензивирање на процесот има, сепак тактизирањата од двете инволвирани страни продолжуваат. Некој позабележителен резултат не дава ниту неодамнешната прва заедничка средба кај ресорниот министер, организирана на негова иницијатива. Додека сојузот на тутунски здруженија ги зголемувал притисоците за изнаоѓање на начини за постигнување на повисоки откупни цени, 10 откупувачи мудро си молчеле, велат од сојузот. Ние како сојуз му предочивме дека се во заблуда, дека нема 20 милиони килограми на тутун, него дека се 16 милиони. И со тоа сакавме да му кажеме дека грешна му е проценката. За да биде добро, да реколтата биде добра, се договоривме да не тактизира, да го почна поинтензивно откупот, бараме значи од откупувачите со анекс на договор да се коригира цените, да дојде 400-420 денари просек. И да биде задоволни и откупувачите, и производителите. Откупувачите мудро молчат, не спомнува воопшто никаква цена. Од сојузот велат дека немаат намера да отстапат од своите барања и се закануваат дека ако не бидат слушнати, до вгодина ќе се преориентираат кон одгледување на други култури, а зашто добиле поддршка и од министерот Трипуновски. Што се однесува пак до барањето на опозицијата за линеарна субвенција од 100 денари за тутунот, ставот на сојузот е дека ова опозицијско барање било задоцнето, зашто сојузот веќе побарал од државата субвенцијата да си остане 100 денари за секој килограм тутун. Ние на првата средба на подсекторската група за тутун донесовме став и одлука да остани старата, односно да остани 100 денари субвенцијата за килограм тутун. Така да на опозицијата му е закаснето барањето за покачување на субвенцијата за по килограм на тутун. Инаку, во изминативе 7-8 откупни дена, на ниво на држава откупени се околу 30 тони тутун со просечна цена од околу 370 денари, главно во прва класа. Од утре се очекува, речиси сите откупни компании, да стартуваат со откупот на вкупно 136 ваги на различни откупни пунктови ни земјава, што е пак само 50% од вкупниот број на пунктови. За сега, само Прилепскиот тутунски комбинат нема најава кога ќе започне со откуп, иако уште пред десетина дена, оттаму беше соопштено дека се подготвени за откуп.